Кошаркарите на Баскет Дино се вратија како победници од тешкото гостување во Струга против тимот на Црн Дрим. Во натпревар полн со пресврти, а одигран во рамките на М14 Кошаркарската лига, играчите на Баскет Дино во фуриозен настап успеале да извојуваат мошне значајна победа, што ги става во групата на фаворити во разигрувањето на четирите првопласирани екипи. Кочанските кошаркари во првата четвртина, што била исполнета со грешки од обете страни, успеале да остварат минимална предност, но играчите на Црн Дрим со трпелива игра ги добиле преостанатите две четвртини, па во последната влегле со 7 поени предност. Сепак, во финишот од натпреварот, кошаркарите на тренерот Сашо Лазаров дошле до својата препознатлива игра и со сигурна одбрана и ефикасен напад успеале да дојдат до посакуваната победа. Конечниот резултат од натпреварот е 65 спрема 73 за гостите од Кочани, при што, како што рековме, тие ги добиле првата и четвртата четвртина, а другите две ги изгубиле. Најефикасен кај кочанскиот тим е Марко Коцев со постигнати 35 поени, по него следуваат Дино Лазарев со 14 и Филип Димитриев со 12 постигнати коша.